Во локалната библиотека Гоце Делчев пред љубителите на пишаниот збор денеска беше промовирано делото Година без лето. Автор на стихозбирката е Виолета Танчева Златева, чиј поетски јазик е еден од највпечатливите и најзрелите во современиот тек на македонската поезија. Со своите песни авторката поттикнува неколкукратни читателски навраќања за поетските визии, слики и промисли. Јас можеби не сум премногу експлицитно актуелен и ангажиран автор, повеќе пишувам за она што мене ме допира, меѓутоа нормално е дека не можам да избегам од актуелноста што ја живееме. Можеби на малку поинаков начин само ги кажувам работите и поезијата си ја доживувам како еден вид своевиден дневник. Значи, она што ми се случува е всушност она што му се случува и на секој човек во Македонија. И од тој аспект стиховите всушност не се посветени никому конкретно, меѓутоа на сите што ја живееме оваа реалност. Година без лето е дело за кое минатата година Танчева Златева ја доби наградата Браќа Миладиновци. Наградата се доделува за најдобра стихозбирка на македонски јазик, објавена помеѓу две изданија на Струшки вечери на поезијата. Со своето дело, според познавачите, авторката недвосмислено покажува дека е поет во вистинска смисла на зборот, достигнувајќи го врвот во својата досегашна кариера. Таа е книга љубовна, таа е книга со рефлексии, таа е книга која што има и некоја социјални елементи, меѓутоа не оние традиционалните социјални елементи кои што се, нели, компонирани во едно ново битие. Таа е книга која што донесува нови содржини и таа е, што е најважно, таа е книга која што ја отсликува авторката како една авторка која што ја почитува традицијата, меѓутоа го почитува и она што се вика модерно писмо, го почитува она што се вика теми и едноставно во својот ракопис остава трага. Година без лето е дело зад кое објавување се потпишува издавачката Куќа 3.